Македонска разгледница ќе носи новиот албум од Маријан Коцев, кој што ќе содржи песни кои што се посветени на секој град во Македонија. Како што набројува Маријан, има песни за Ресен, неговото родно Кавадарци, Охрид и останатите градови. Всушност, ќе има два такви албуми. Но Маријан не застанува тука. Тој најавува и нов албум во соработка со Galaxy Band. Жив мила мајко, зедо попче се пијано, късмет немам се за роби, се за црни, се за пусти. Денје спије, но ке пије дома, рано не си иде, од вечери па до зори, мејаните тој ги реди. Поликано сигурно, фолкерот Маријан Коцев го подготвува својот нов албум. Како што истакнува, веќе се снимени нови 6 песни, па остануваат уште неколку за да биде финиширана целата рамка на новиот албум. Снимавме 6 песни, ни требат уште 6-7. Значи, тоа е еден албум кој што го крстивме заеднички Македонска разгледница. По една песна од секој град. Мислам дека еден албум нема да ни стаса, така да ќе бидат најверојатно два, но додиме поред, веќе кажа, значи, снимана е песна за Ресен, снимана е песна за Битола, за Штип, за моето Кавадарци, снимана е песна за Охрид. Снимани се 5-6 песни, треба да снимиме, значи, како што кажа, 12-13, ќе видиме како можеме, сакаме да направиме една промоција. Но сепак Маријан не застанува тука. Помеѓу време снима и друг проект со своите колеги. Снимам еден мини проект со колеги мој од Кавадарци, Galaxy Band, начело со Милан Казарски, морам да го поздравам него посебно. И со нив снимам, почнавме да снимаме, да работиме еден проект. Веќе две песни одат на НТВ, ќе треба да снимаме уште 3, а тие и уште Норо, значи Galaxy и Милан Казарски заедно. Паралелно со тоа спремам мој лично албум со ново компонирани песни. И на тоа се работи. Покрај овој мој јубилеј што сега интензивно се работи на договарање на концерти. Паралелно со тоа, значи, ќе има многу и за снимање. Така да, ако не добијам развод за ова година, ќе преживеам. Покрај сите овие бројни работни ангажмани, Маријан најавува и бројни концерти ширум Европа.